Ako se liberaliziraše pazar, od Makedonci tek ima za 26% pomali smetki za struja. Tvrdat od građansko to odviženje pruži otpor, kaži ne. To znači deka za smetko od 2000 denari, na primer, na građani teki im ostanuvale po 520 denari mesečno. Ne da imame svega namalovanje nula zapirka, odnosno trebaše da imame dva puti po 13,4% namalovanje. Znači, to je nekada okolo 20 do 26%. Namesto ova, sega građanite se soočuvale so monopolot na jedna kompanija. Cenata беше последен пат, што прочитав, 72 евра од мега 1 мегават. Мислам дека така беше. Од кој преносо, само преносо е 34 евра. Мислам, абсурд, само пренос, а производството, а одржавањето... Овие калкулации ги направиле членовите на граѓанското движење Пружи отпор, кажи некој во јавноста се промовираа во 2004 година, борејки се тогаш против монополот на Телеком. Резултатот на нивните активности се намалување на времетраењето на концесискиот договор на оваа компанија. Концесискиот договор, кој трае и кој е даден во книгата, трае до 31 декември 2018 година. Најголеми успех на акцијата беше да тој период го ние скративме за некаде 4 до 5 години, бидејќи сега имаме либерализација на фиксната телефонија. Имаме повеќе оператори, имаме конкуренција и тоа не беше најголемата цел. Сите активности за време на действувањето од 2004 до 2015 година, членовите нова здружение го публикувале во монографија насловена како «Факти». Во истата се поместени голем број на документи за водени парници против Телеком, како и низа активности преземени за рушење на монополот во сферата на телекомуникациите.